20 години се ни малку, малку во ова милја што се вика Македонија, така да сме посебно горди дека имаме не само истрајано во овој временски период, туку си имаме и истовремено развивано. Затоа, еве, вечерва сме собрани во Македонската опера и балет, да го прославиме овој битен јубилеј. Може да кажеме дека имаме повеќе од 5000 ученици, кои што или делно или целосно поминале низ меѓународното училиште Нова. Еден добар дел од нив завршиле на високообразовни институции низ целиот свет, кои што се за гордење, од типот на Харвард, на Јел, на Оксфорд, на Принстон, на Браун, на Барт. Премногу за да може да ги споменеме во едно кратко интервју. А истовремено училиштето е меѓународно признаено, значи дел од асоцијацијата на Middle States факултети и училишта, значи меѓународно акредитирано и признаено, истовремено поддржано од американскиот State Department и членка на асоцијацијата на меѓународни акредитирани училишта од Централна и Источна Европа, со кој што се натпреварува и во академски и во спортски план, а истовремено и разменува практики работни и она што се вика best practices.